Денес е денот кога почна да се пишува една нова историја за Струмица. Денес желбата станува стварност. Идејата станува реалност. Природниот газ пристигна. Пред две години започна изградбата на газоводната мрежа во должина од 13 км и е навремено завршена по сите европски стандарди. Употребени се 500 цевки со димензии од Фи-63 па се до Фи-355 со најсовремен квалитет по ДФЛГВ стандарди и доволен капацитет за следните години. Изградена е декомпресиска станица со моќност од 2500 метри кубни на час. Монтирани се 12 мерно-регулаторни станици. Комплетно преадаптирани котларници во сите школи и градинки, општинската зграда, зградата на домот на АРМ, што значи дека многу оджаци веќе не го загадуваат воздухот во градот. Но ние не застануваме овде. Во моментот се гради секундарна мрежа во должина од 7 км и напролет ќе имаме 20 км газоводна мрежа која и понатаму ќе продолжи да се проширува за да можат заинтересираните домакинства и индустријски капацитети да го почувствуваат благодетот од природниот газ. Па веќе во наредниот период ќе ги имаме и првите приклучоци за домакинствата. Сакам да нагласам дека оваа мрежа е потполно компатибилна и на денот кога ќе пристигне националниот цевковод без никаков проблем ќе се приклучи на него. Но се во ова нема да можеше да се направи без големи заложби на некои луѓе и компании кои дадоа се од себе за реализација на овој проект. Затоа дозволете ми да во мое и во име на јавното претпријатие Струмица Газ им се заблагодарам на главниот изведувач Конти Хидропласт, подизведувачите Жикол и Универзал Градба, Топлификација Инженеринг Скопје, Филбис Мирко, ЦНЦ, Цирко, дистрибутерите Галилео од Бугарија и Македонија, Кратер, Термоплан и многу други кои дадоа свој придонес. Благодарност до вработените од јавното претпријатие Струмица Газ, кои, иако не се многу на број, успева да се соочат со предизвиците. Едно големо благодарам до граѓаните на Струмица за трпението и довербата со кои не наградуваа во текот на реализацијата на целиот проект. Посебна благодарност до Советот на Општина Струмица и советниците од сите партии кои го поддржаа овој проект. Но сето ова немаше да започне ако не беше човекот со визија за реализација на нови и нови проекти, чија употребна вредност е во служба на подобрување на условите за живење и работата на граѓаните. Во текот на реализацијата на овој голем проект се соочувавме со проблеми од различен карактер, но тој со својата храброст, решителност, истрајност и смисол за мотивација успеваше да направи проблемите да ги гледаме од поинаков агол. Ништо не е нерешливо доколку се биде упорен и истраен. Погодувате на кого мислам. Господине градоначелник, ви благодарам за се што направивте и ви посакувам уште многу успешни проекти.